Во студиото Фатмир Меджити, министер за здравство. Господин Меджити, ден пред емитување на емисијата Трилинг го снимаме ова интервју. Може ли да се случи до емитување на ова интервју да бидете разрешени? Па ја веќе добив информации дека премиерот поднел барање до собранието за наше разрешување и тоа мислам дека ќе се случи утре, но се е можно во оваа држава. Да се осврнеме на состојбите во македонското здравство. Една година сте министер и овој ресор го водите од крајот на февруари минатата година. Токму во текот на овој мандат почна да се расветлува случајот со клиниката онкологија. Дали очекувате завршница и расветлување кој се тоа се обидувал да профитира на грбот на граѓаните? И дали сметате дека овој случај ќе добие судска разврска? Ставот мој за онкологија, вие го знаете, еден од иницијаторите овој случај да се расветли и да го дознае јавноста, бев и ја како министер и Министерството за здравство, и вие знаете како се ја како министер и кабинетот го менаџиравме овој случај и во неколку наврати од мојата страна, со што обвинителството викаше дека вршам притисок, ја им кажав дека не е така, дека јас сум најодговорниот, најкомпетентниот прв човек како министер за здравство и должност ми е овој случај да се расветли и не може да плукат по сите бели мантили. Реков, тоа нема да го дозволам како министер и многу ми е мило што обвинителството веќе почна да постапи и чекам нормално ја како министер и како владин член на кабинетот, верувам во законите на државата, тие се света работа за мене, додека се овие закони, додека не се сменат и нормално треба да ги почитувам и ја верувам и апелирам и уште поенергично да се работи и до крај да се расветлат и еднаш за секогаш да се знаат виновниците со име и со презиме. Јавни набавки без оглас, создавање вишок лекови и имотна корист од речиси 30 милиони евра. Дали после сето ова направивте промена на начинот на издавање терапија? На жалост, така функционирало не само ова, во неколку работи има многу алогичности што навистина не можам да ги сватам во врска со прашањето, значи вие во неколку наврати од почетокот на мандатот седнавме со јавните набавки, со Фонд за здравствена заштита и ги гледавме зашто ја како министер секогаш барав системски решенија да не е по волја на некој министер или кабинет, како ќе се однесува да бидат системски решенијата. И за сега, значи, веќе ги финализираме сите работи и со јавните набавки и со Фондот за здравство и да има посебни договори што подразбира дека секогаш во овие тендери да добиеме пониска цена за лековите. Министре, најавивте реорганизација или систематизација во македонското здравство. Дали организационите директори скапо ја чинат клиниките и најавивте централизирање поточно на единствен директор кој ќе биде на целиот клинички центар? Многу скапо и многу непотребно, би кажал. Сите го знаат мојот став, целата јавност кога дојдов, прв приоритет ми беше спојувањето на клиничкиот центар, зашто јас сум дел од последните 15 години на секојдневното работење на клинички центар и дека фискалната импликација со организацијските директори апсолутно непотребни, значи е многу голема, а тоа што мене ме загрижува не е тоа што е фискална што се материјални средства и фискална импликација, проблемот е што внатрешното академско работење на клиничкиот центар е многу отежнато. Знаете, има едни заеднички служби кои се загубари 20 милиони евра и господата пред мене на вистина не знам што правиле, зошто не постапиле, ја постапив веќе. Првата информација во влада ми помина пред неколку месеци и предлог од луката е во влада и на вистина и ја би ве замолил вас како новинар да прашате во влада зошто не е потпишана предлог од луката. Тоа што Кој ве обструира?
мислам дека внатре во владата има многу обструкции, а еден што можам да го кажам и со име и со презиме, и последната седница на влада што ги обструира сите овие проекти, тој е Артан Груби. Значи, последната седница ја побарав една пред месец и пол што сум добил мислење, информацијата поминала во владата, изгласана за катните гаражи, што е на вистина горлив и многу голем проблем во сообраќајот во клиничкиот центар, и тогаш ги добив мислењата на вистина многу брзо од Министерство за економија и Министерството за финансии, и немат фискална импликација. Тоа им го образложив, ги добив мислењата, и само за еден параф, за еден подпис од тогашниот прв вице-премиер, тој многу сака, се гордееше со тоа да го викат, и тој, значи, не знам, без никакво образложение, не го пушта документот да стигне во Министерството за здравство. А негова должност по значи, владините процедури е, ако влада имаме во вторник, до петок треба во дотично министерство, до ресорно министерство, да стигнат овие одлуки. Зошто не е подпишано? На вистина би сакал, еве апелирам и до сите новинари и медимски куќи, да се запраша господинот Груби зошто не се подпишува. Јас сум тука да го олеснам како министер за здравство, значи да го олеснам секојдневниот живот на граѓаните, да мислам за здравјето на граѓаните, а тоа што го направивме за овие 11 месеци е многу евидентно, значи немаше проблематика која не се трудевме да ја решиме. Знаете за клиничката болница Штип, 7-8 години не се градеше, раскинав договор, активирав 6 милиони евра банкарска гаранција, 30 години болница Кичево, раскинав договор, активира банкарска гаранција. Тоа што можам да ви кажам со гордост, значи деновиве требаше да го објавиме тендерот меѓународниот за доградба на клиничката болница Штип. Болница Кичево го превзедовме на владење, го раскинавме договорот и сега течат процедурите и тоа ќе биде реалност во јуни. Министре, сите ваши досегашни колеги, предходници, од Османи, Тодоров, Филипче, Сали, ветуваа изградба на клинички центар. Зошто и по повеќе од една деценија немаме модерен медицински центар? Зашто немаме сериозни политичари, немаме сериозни министри, немаме сериозна влада. Јас сум човек кој доаѓам од фамилија, работничка фамилија, и сум научен, воспитан во мојот живот да работам честно и да работам тоа што граѓаните го заслужуваат. И заради тоа, ја кога дојдов, значи не обеќавав дека ќе изградам клинички центар, но работев макотрпно и во ова проблематика. Нели вие знаете, веќе беа од британска влада представници, беа и од компанијата што требаше да се изгради новиот клинички центар. Ние навистина динамично работевме во овој проект. Тие беа и во собрание со пратеничките групи се виделе, беа и во влада, на седница на влада, и ја им го образложив и претходно имав конекции, образложив цел клинички центар. Но тука морам да додадам дека не беше само клинички центар, значи во мојот кабинет постои еден многу поголем проект што една за секојаш ќе ги реши проблемите во модерното здравство на Република Северна Македонија. Тоа е регионализација со неколку центрови актуелни да се реновират и да се изградат нови, за една заедно со нов клинички центар, за една за секојаш да се реши проблемот во целост, а не да биде парцијално. Министер, фино вака, убаво вака ова звучи, оптимистички, но што ќе ни е клинички центар ако граѓаните ни се иселуваат, а вклучувајќи и вашите помлади колеги, лекари кои перспективата ја бараат надвор од државата? Како ќе го надополните дефицитот на луѓе во бел мантел? Значи, искрено, во некои центрови, тоа што господата менаџери во здравствените јавни установи што биле менаџери, не размислувале за кадар, што вие сега како министер може да купувате било каква опрема за еден месец-два. Кадарот не се прави преку ноќ, но господата никој не размислувал во повеќето од здравствените институции дека ќе им треба кадар.
Тоа што вие го начитавте на почеток на емисијата, кажавте дека ќе има реорганизација, систематизација. Значи, ние веќе ги направивме сите анализи, ги собиравме сите информации. Ние овие работи не можеме да ги решиме преку ноќ. Тоа што го направивме ние во примарна здравствена заштита, како никогаш досега со брзина, значи 5 диагнози, вие знаете, изномоштените лица, постарите пензионерите, знаат што значи тоа. 5 диагнози ние го дадовме кај фамилиарниот матичниот доктор. Целта беше да не се малтретират пациентите, да земат термин, да одат извештај, па да се вратат за рецепт, за да може матичниот, има стрикни препораки, да ги препишува овие рецепти и за лековите. И плюс го проширивме пакетот за лабораторија. Целта ни беше пациентите и граѓаните сите овие услуги да ги добиват во местото и адресата кај живее и да не се малтретира. Во врска со миграцијата на кадрот на докторите, ние од прв ден се залагавме и навистина мако трпно работевме и кажавме дека има околу 600 и нешто приватни специјализанти кои за време на COVID се плаќат негде околу 26 со се додатоци 29-30 илјади и ние направивме на пресметка околу 52.000 денари овие да се вработат за утре да не можат да немат никаква одговорност кон здравството и кон Република Северна Македонија и да си кажат ние се одиме пријатно. Затоа ние побаравме овие лица да ги трансформираме, да ги вработиме и да ги вработиме тамо кај што имаме дефицит. Знаете како? Во некои регионални болници се согласувам дека има дефицит, ама во клиничкиот центар, во повеќето од клиниките, ние имаме хиперпродукција на кадар. Би ви кажал, еве и клиниките со име и со презиме. На гинекологија имаме 3 пати повеќе хиперпродукција на кадар, на висок кадар, на лекари, на специјалисти, на неврологија 2 пати повеќе, на радиологија исто 2,5 пати повеќе. Единствената клиника што има дефицит на кадар е клиниката за радиологија и ние цело време повикувавме и ги гледавме, разгледувавме кој е завршен радиолог за да можеме да го вработиме. Во ова насока, како никогаш досега, ова го знаат сите во Македонија, значи го препознава и знаат како се борев да поминат 1117 вработувања кои се договор на дело, страмота за една сериозна држава, по 6, 5, 7 години и 10 години да се држат луѓето со договор на дело. Вие знаете, целата јавност знае дека имаше жучни расправи и тоа лично како министер и мојот кабинет се избори во владата, им покажав сите, им објаснив, им образложив дека овие луѓе треба да се вработат, а не да се користат како партиски војници само за гласање. Министре, на крајот и околу делот за партиски војници, зошто партиско-политичките елити сакаат или се обидуваат да имаат големо влијание врз македонското здравство, да именуваат и разрешуваат блиски или луѓе кои не се по нивна желба и волја, па до тој степен, например, вие да ја разрешите директорката на клиниката за инфективна болница, инфективна клиника со образложение дека е истекол сертификатот, иако понашто анализирав и што читав, таа поседува сертификат од Кембридж кој е доживотен. Дали е тоа помалку банално образложение? Значи, Законот за здравствена заштита го наложува тоа и го бара. Значи, не ја како министер, кажав дека не сакам да имам никаква одговорност, сакам целата документација да е потполна. Директорката на клиниката што ја спомнавте е моја другарка, моја колешка, и цел живот работиме заедно. Не е вистина дека е разрешена, таа имаше уште мандат, ама отворила конкурс за мандат. Значи, таа имаше негде до април мандат и отворила конкурс претходно и таа била пријавена и бил пријавен и колегата, другиот колега. И, значи, не е разрешено ова да се разјасни една за секојаш и нормално министерот има право да одлучи кој ќе биде примен во согласност со целата документацијата што ја поднел. Но прашањето, кога го поврзувам,
со партиските кадри, со значи со спојување на клиничкиот центар, ја побарав во идниот статут на клиничкиот центар да стои, на тој што ќе биде заеднички еден клинички центар, со еден или со двајца директори не е битно, но да стои во статутот дека раководител нема да има ни медицински директори, ќе има само раководители на тие клиники по трк на Тоари Луц, каде се споени 4 клиники во едно, ги води еден директор. Значи, и тука да се избират најдобрите менаџери, да ги избира самиот колегиум на утрешен состанок. Ме разбирате? Не некој да кажува кој ќе биде директор или да донесе некој дете 25 годишно, организацијски директор, кој не знае во својот дом леп не купил во животот и тој ќе каже, ќе соли памет на некој професионалец, професор, доктор таму што цел живот го давал за здравството во Македонија и ќе каже како се менаџира и како се организира една клиника. Затоа ви викам, спојувањето на клинички ги решава сите овие проблеми. 20 милиони евра, значи за губари, општите служби, ништо не работат. Кухиња должи 4 милиони евра, храна на вистина, што не би сакал да спомнам друг збор, цело ова време се трудевме да изнајдеме решение. Ова е единственото решение, спојувањето на клиничкиот центар. Тоа беше мој прв приоритет. Не знаете колку енергично се залага во тоа. Порано кога ми викаа дека ќе имам обструкции, не верував дека има такви политичари во државата кои ќе обструират нешто што е благосостојба и што е општо добро за целиот народ. Министре, ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата.